Националната култура не треба да постои и тенденциозно се распаѓа се што е поврзано со традицијата. Ова според актерот Зоран Лютков е една од погубните стратегии кое Министерството за култура ги воспоставило уште во 2017 година со тогашниот министер Роберт Алагьозовски. 2017 година, па наваму, ништо што е национално, ништо што е традиционално, а тоа се пресликува понатаму и во годишните програми кои што ги објавува Министерството за култура, ќе видиме дека се се распаѓа. За оваа година, веќе во националната програма, да го достигнеме дното. Значи, се што е култура, традиција, која што трае 60-70 години, се што е реномирано, се деградира од прва, втора категорија во трета, четврта, а се што е ново создадено и нема никаква врска со националниот интерес во културата. Лютков тврди дека не се одржуваат националните установи, нема капитални инвестиции, на веќе изградените и започнатите не им се обрнува внимание. Нови установи не се отвараат, а нема ни модернизација на постоечките. Им се дава минимум средства за разлика од другите корисници и новокомпонирани здруженија кои што се појавуваат за прв пат, им се даваат огромни бодови за да покажат, значи ова е тенденцијата, за да се покаже дека националната култура во Македонија не треба да постои. За Ристо Шишков годинава се одобрени помалку средства од лани. За Чернодрински 4 милиони денари, за Галичка свадба 1 милион, а за фестивалот Кенге Јехово Струга 1 милион и 900 илјади денари. Државни пари во висина од 1 милион и 800 илјади денари доби Албанскиот театар за реализација на фестивал на Албански театар Мој Сиу во Приштина, Косово.